Министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски присуствуваше на потпишувањето на усогласувањето и спогодбата за продолжување на важноста на општиот колективен договор за приватниот сектор од областта на стопанството меѓу Сојузот на синдикати на Македонија и Организацијата на работодавачи на Македонија. По потпишувањето представниците истакнаа дека ова е доказ дека во Република Македонија социјалниот диалог е реалност. Станува збор за текст кој значи усогласување на овој колективен договор со измените дополнувањата на Законот за работни односи, кои одеа во прилог пред се на подобрување на партнерската позиција на социјалните партнери во Република Македонија, во делот на имплементирање на директивите, посебно околу информирањето и консултирањето, како и во делот на она што значи имплементирање на одредбите од претходно донесениот закон за минимална плата. Ова го направиме во законски рок, значи како што законот ни кажуваше, во рок од 6 месеци, и на овој начин ќе ги избегнеме дилемите и одредените нејаснотии кои произлегуваа од самиот закон за минимална плата, и мислам дека сега ќе биде многу поедноставно за примена. Во колективниот договор нема измени во однос на исплатата на плати во време на штрајк, односно останува обврска на работникот да му бидат исплатени 60% од основната плата за периодот од 5 работни дена. Министерот Ристовски најави дека општиот колективен договор за јавниот сектор е веќе во завршна фаза и во наскоро време се очекува негово потпишување.